Новата театарска зграда конечно отворена и за актерите и за граѓаните. Стотици величани денеска присуствуваа на свеченото пуштање во употреба на објектот. Новиот театар официјално го предаде премиерот Никола Груевски. Тој изрази големо задоволство од грандиозниот објект. И е еден од најсовремените во Македонија, така што ќе биде место каде што по летото, отколку ќе почне да работа театрите, ќе биде место каде што велешани, а и други зашто да не, ќе можат да уживаат во театарските представи во оваа прекрасна зграда. Новата театарска зграда е распослана на 3500 квадратни метри површина. Располага со најсовремена аудио и визуелна опрема, голема и мала сала и најмодерна сценска техника. Овој капитален објект чини 12 милиони евра. Театарот навистина е изграден по најсовремени технологии и сценски технологии, светлосни аудио видео опрема, така да има прекрасна функционалност која што е поделена во три сегменти, значи еден административен дел кој што се однесува и на гримиорните, на самите нели актери, големата сцена, малата сцена кои што се издвоени меѓу себе. Во подрумскиот дел имаме навистина прекрасни простори околу сместување на целокупниот фундус, нели и сите оние потребни материјали за самиот театар и се разбира влезна партија која што исто така е одвоена, значи од испоена нели со објектот, така да е една прекрасна функционалност и во оваа прилика сакам да се заблагодарам на проектантите кои што навистина направија еден прекрасен функционален проект и можеме сега да го видиме при самото отварање на театарот. Нормално, значи, сега оди процесот на обука околу користење на самата сценска технологија, бидејќи таа е доста специфична. Имаме 11 модуларни типови кои што се движат на самата сцена, оркестрација нели главна, ротација, така да со самата обука на сите оние кои што ќе влезат во таа сценска технологија, нормално дека и самиот персонал ќе треба да се зголеми, се со цел да театарот се функционира значи во таа насока. Првата премиера на новата сцена, велешките актери ќе одиграат на крајот од годинава. Гемијата заплови во Вардар. Околу стотина велешани денеска ја оживејаа старата трговска традиција на овогодинешното пето издание по возобновувањето, а вкупно 16-то на Вардарската регата Гемиджи. Новост годинава е тоа што за прв пат во реката плови реплика на оригиналните гемии кои се користеле пред стотина години. Искусните кајакари вела дека иако за прв пат управуваат со ваков чамец, тоа е полесно отколку што очекувале и без проблеми ќе стигнат на конечната дестинација. Гемијата е долга некаде околу 5,5 метра, низината ширина е околу 2,25, 2,30. Дупло дно направивме за прв пат заради носивост. Гемијата е феноменална. На Вардар се понашаше одлично. Мислам дека нема да имаме проблем, за разлика од нашиот сплав, кој е потежок од неа, кој е многу потежок за управување. Во наредните 4 дена, гемиджиите во Вардар ќе поминат околу 130 километри, поделени на 4 етапи. Логорување ќе има на Криволак, Димир Капија и во Марвинци. Освен гемијата и стариот сплав, по реката ќе пловат и 10 гумени чамци. Организаторите велат дека ги направиле сите подготовки за добра пловидба. Ние минатата недела поминавме, мислам дека нема да има никакви проблеми. Во тој дел, со оглед дека реката нивото е големо, нема да има проблем. Градоначалникот, председателот на Советот и заменик министерот за култура на гемиджиите им посакаа среќен пат. Од Маломовче и тие тргнаа со гемијата. Според Чадиев, во иднина се планира регатата да стане меѓународна. За доброто веслање задолжени се кајакарите, а за безбедноста на учесниците ќе се грижат спасителите од Црвениот крст. Тие велат, ако се почитуваат препораките, нема да има никакви проблеми. Се надеваме дека ќе поминеме без никакви инциденти до крајот на регатата. Мерките на предпазливост би напоменал дека водата е многу матна, да внимаваат сите што се присутни на регатата. Знаете дека може да има секакви дрва, колци, така да у тој дел мора многу да се внимава. За дополнителна безбедност и сигурност,
Организаторите добија од новото средство бркач на змии, кој неодамна го произведе Центарот за јавно здравје. Стабилизирани се конструктивните делови на мостот Гемиджи во Велес од јавното предпријатие за државни патишта. Денеска соопштија дека се армирани и бетонирани столбовите и попречните носачи. Реконструкцијата на новиот мост, како што е попознат кај граѓаните, оди според предвидената динамика. Во наредниот период ќе се работи на коловозната лента. Прво ќе се израмнува, потоа ќе се постави нов слој на бетон, хидроизолација и на крај асфалтирање. Градежните зафати чинат нешто повеќе од 500.000 евра. Поради нив, сообраќајот е пренасочен кон стариот мост. Од јавното предпријатие се оптимисти дека ќе го способа делот за сообраќај пред зададениот рок до крајот на август. Денеска на увид во градежните работи беше и премиерот Никола Груевски. Детално се запозна со состојбата и плановите за реконструкцијата. Инаку мостот мораше да се реконструира поради тоа што за 53 години, колку што е изграден, претрпел многу механички удари, динамички товари и атмосферски влијанија. Несоодветното поставување на инсталации дополнително ја влошила состојбата. Според официјалните податоци, новиот мост Гемиджи во Велес е граден од 1958 до 1960 година. Долг е 168, а широк 11,3 метри. Нова дренажа, вештачка трева со три звезди, модерна подлога според европски стандарди. Тоа е теренот на градскиот стадион во Велес, денеска свечено пуштен за употреба. Првиот удар го имаше премиерот од пенал точката. Според зборовите на надлежните, ова е најубавиот фудбалски терен во државата. Подобар нема никаде. Стандардите на овој фудбалски терен е да може да се играат надпревари до полуфинале на Лига на шампиони. И во моментот не постои по-квалитетен терен за играње голем фудбал во Република Македонија. Теренот на градскиот стадион во Велес се изгради со помош на Фудбалската федерација на Македонија преку грант на УЕФА. Надлежните се надеваат дека ќе биде добра база за развој на таленти. Се тоа на што се работи во европските фудбалски центри мора да се направи и во Македонија. Ова е голем чекор да направиме куќа со вистински темели. Без оглед што ФФМ мора да води грижа за бројните репрезентации, никогаш нема да се измориме од давањето поддршка, материјална и секаква друга во сите средини во Македонија. На европските и светски првенства се доаѓа преку поставена база, токму со вакви терени. Пред половина година стадионот со одлука на владата го доби Општина Велес, а од пред една недела со него стопанисува јавното предпријатие Парк Спорт. Може би е коинциденција, може би е некаков знак за иднината на фудбалот во Велес, што предавањето во потреба на стадионот е во време на одржување на светското првенство во фудбал, во период кога на сите во центарот на вниманието им е фудбалот. На градскиот стадион има уште многу работа за тој да стане објект како што се посакува. Во таа насока е и апелот на премиерот до градоначалникот. Почитуван градоначалник, добивте терен со највисок квалитет. Предпоставувам сега наред се трибините. Не оди ваков терен со вакви трибини, нели? Лека по лека треба да се бара начини да се размислува, да се средуваат и трибините во тоа.